Со песна и упорност, и вчера битолчани се собраа на площадот Магнолија да ја искажат својата поддршка за иницијативата за заедничка Македонија, за чувување на унитарноста, мултиетничкиот карактер, отфрлање на албанската платформа, беа јасно изнесените барања кои секојдневно, повеќе од 70 дена одекнуваат од битолски широк сокак. Ке се бориме со песна, велат, за нашата земја, зашто друга земја немаме. Со песна се бориме. И со песните сакаме да им оставиме на нашите поколенија, да им вродиме патриотизам, да знаат што значи тоа патриотизам, да знаат што значи да ја сакаш својата татковина и да не се страмат, да не се плашат, како што вели песната, не се страми, не се плаши македонец да си. Не е ниту страмно, не е ниту страшно, туку напротив, треба да видиме горди што сме македонци. Како единствен излез од кризата во која земјава е подолг период, поддржувачите на иницијативата велат дека гледаат само во нови избори, на кои ќе се види дали македонските граѓани поддржуваат документи креирани во други држави и итно да се спроведе попис на населението побараа.